хорови и оркестри од основните и средните училишта од Делчево, Македонска Каменица, Пехчево и Берово успешно се представија на регионалните смотри за хорови и оркестри, што се одржаа во спомен домот Аснов во Делчево. Учествуваат сите основни и средни училишта. Значи секоја школа ќе се представи со хор, оркестар. Од оваа година имаме вокални солисти, инструменталисти, така да програмата е доста интересна. Смотрите се отворени за целата јавност. Децата од музичките секции со своите професори пред стручната комисија ја покажаа работата и наученото на часовите по музичко образование. Ние сме од основното училиште Освети Климент Охридски. Ментор ни е Дејан Георгиевски. Овде сме за да се надпреваруваме и да ги покажаме нашите знаења. Ние сме хор, училишен хор, кој број 20 ученици и се спремаме цела година за овој настап. Ванчо Китанов, Пехчево. Со хорот и оркестарот. Целта на смотрите, чиј покровител годинава беше Министерството за култура, е размена на искуства помеѓу професорите и покажување на талентот на најдобрите ученици по музичко. Овие регионални надпревари се одржуваат на 20 пунктови во нашата држава. Тие се во организација на Сдружењето на музички педагози на Република Македонија. Целта е да се согледа реализацијата по овие предмети, значи да се согледа сето оно што работеле наставниците и сите тие резултати што ги постигнале учениците. Најдобрите хорови, најдобрите оркестри понатаму ќе продолжат на републичкиот надпревар кој ќе се одржи за оркестри 9 и 10 во Кавадарци, а за хорови 16 и 17. Според бодовната состојба во категоријата на хорови, првото место го освои Основното општинско училиште Свети Климент Охридски од Делчево и Основното училиште Ванчо Китанов од Пехчево. Во категоријата оркестри најдобри беа Основните училишта Ванчо Китанов од Пехчево, Дедо Илјо Малешевски од Берово и гимназијата Ацо Русковски од Берово. Во категоријата на вокални солисти и инструменталисти доминираа средношколците од гимназијата Методи Митевски Брицо од Делчево. За најдобар вокалист е прогласена Сара Начовска, за најдобар инструменталист Ненан Цоневски, а гран прито за најдобар бенд повторно отиде во рацете на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо.